Ова е местото каде се случи трагедијата во која животот го загуби трудница од Кочани. До сообраќајката, според првичните сознанија од надлежните истражни органи од Кочанската полиција, дошло вчера доцна поплавне на регионалниот пат Поникла Кочани. Во критичниот момент возачот на автомобилот марка Golf Polo Classic со кочански регистарски таблички, 25-годишниот кочанченец АК, засекогаш непознати причини движејќи се во правецот рекреативниот центар Поникла кон Кочани, во еден момент кај местото викано е Темија, каде има неколку остри кривини, изгубил контрола врз возилото и излетел од патот во провалија длабока 20 метри. Како последица од излетувањето на лице место, животот го загубила неговата сопруга, 23-годишната Емилија Коцева, инаку бремена во 8 месец. Правено е рутински гинеколошки преглед за официјално да биде потврдена смртта на бебето и на мајката. Возачот АК се здобил со телесни повреди констатирани од здравствениот дом Кочани. Истрагата за трагедијата на семејството Коцеви која ги потресе Кочанчани е во тек.